Ниче Димовски Македон. Најголемата вистинска тајна на светот. Издавач Ниче Димовски. Емоции. Во човечката природа е да чувствува радост кога помага на друг. Во човечката природа е да се чувствува несреќен кога никому не му помага или кога нанесува штета. Грижата за луѓето ни дава можност да се радуваме. Џорџ Бах. За почеток ќе ве потсетам на зборовите од насловот «Будење е свесност», за да можете добро да ги запомните. Емоциите се најважниот фактор за сите промени кај човекот. Тие се причина за сите добри и лоши работи што ви се случиле досега. Никогаш не игнорирајте ги емоциите кога ќе се појават во вашиот живот. Исто така, запомнете дека целиот живот можете да си замислувате и да фантазирате за нешто, но ако при тоа не почувствувате емоции, нема да постигнете апсолутно никаков успех. Дури да се појави некаков успех, тоа емоциите добро го смислиле, но вие не сте почувствувале. Единствено, емоциите можат веднаш да создадат хемиски процес во телото. Емоцијата е енергија во движење, која што директно и заповеда на подсвеста. Подсетете се на овие зборови и добро запомнете ги, за до крај на животот да не остане нешто што само сте го посакувале, а не сте го оствариле. Јазикот на емоциите е универзален. Спојот на емоцијата и мислата води кон енергија. На мислите им се потребни емоции, за да предизвикаат хемиска промена во телото, и со тоа да започне процес на силно привлекување на одредена цел. Моментот на емоции, всушност, е електризирање на телото, кое од тој момент ги привлекува сите слични мисли и идеи. Таа состојба на телото ја активира подсвеста да прави бесконечен број комбинации на мисли и да дава предлози за постигнување успех. Во околината свеста ги бара сите можни идеи, во сите работи што ќе ги регистрира со своите сетила. Постојат работи покрај кои секојдневно поминувате, а не ги забележувате. Околу вас има безброј идеи на кои со години рамнодушно сте гледале се до моментот додека не сте го насочиле вашето внимание кон нив. Кога тоа ќе се случи, ќе се изненадите од бранот идеи што ќе започнат да ви доаѓаат. Но доколку веднаш не ги забележите тие новородени идеи во вашата меморија, лесно може да дојде до измама, а со тоа и до забавување на процесот на нивната реализација. Енергијата на емоциите е најмокината сила што го поттикнува започнувањето на процесот на нанохемија во човековото тело. Таа енергија ги поттикнува следните процеси. Создавање невропептиди во зависност од емоцијата. Менување на молекуларната структура на водата во телото. При силна емоција доаѓа до наједноставно вметнување на секоја информација директно од свеста во подсвеста. Моментот на активирање на емоциите може да се објасни со следниот пример. Обичен метал и со години може да биде обичен и да нема својства на магнет се додека низ него не се пушти електрична енергија. Тогаш тој станува наелектризиран и веднаш кон себе ги привлекува сите метали што имаат исти физички и хемиски својства како него. Со притискање на едно копче, безброј парчиња, тешки по неколку тона, се лепат на електромагнетот за потоа да се транспортираат до печките за топење. Потоа, со повторно притискање на копчето, тој ја губи магнетската моќ. Ова е слика за моќта на вашите емоции. Емоциите се магнетот, а вашата желба преку мислата е копчето преку кое се активира магнетот за да собере илјадници идеи за остварување некаква цел. Ова е соодветен пример што ни покажува дека она што зрачи од нас, тоа и го привлекуваме, во зависност од тоа дали мислиме за позитивни или за негативни случувања. Ние сме токму она што мислиме и чувствуваме преку емоциите. Емоциите се вибрација на енергија што ја привлекува и се вкупната енергија што се наоѓа околу нас. На овој начин ние ги привлекуваме настаните и луѓето со слична вибрација, а во зависност од промената на вибрациите,
семенувати последиците. Емоциите се најсилниот фактор што ја менува нанохемијата во молекулите на телото преку невропептидите, со што се создаваат услови за привлекување мисли за успех. Мислите само помагаат да се побудат емоции, но тие самите не можат да извршат промена на хемијата во телото и да го предизвикаат законот за привлечност. Колку и да мислите на нешто, сосема малку ќе може да го промените ако емоциите не дојдат на помош. Емоциите се примаат како дразби преку сетилата, а со помош на мислата создаваат слика. Емоцијата се јавува во првиот момент кога нешто ќе не воодушеви или исплаши. Кога читаме, гледаме, слушаме, водиме љубов или кога добиваме каква било друга информација преку сетилата, тоа кај нас предизвикува чувство што преку мислата буди емоции. Тие емоции се толку силни што понекогаш предизвикуваат смеа, плачење, наежување и така натаму. Во зависност од тоа дали емоциите се позитивни, предизвикани од среќа и задоволство, или се негативни, предизвикани од страв, болка или други негативни чувства, така и ќе се чувствуваме. Тие секогаш имаат иста моќ, не знаеки што е добро, а што лошо. Поради тоа треба да внимавате и да ги користите позитивните емоции, а негативните да не ги подхранувате со лоши мисли. Медицината не го дала докрај одговорот во однос на солзите, зашто човекот плаче и кога е тажен и кога е среќен. Но едно е јасно. Настанува момент на толку силни емоции, што веднаш предизвикува плачење. Солзите може да се дефинираат како природен момент на нанодианетика. Значи, природна нанодианетика е моментот кога се лачат солзи предизвикани од силни, среќни емоции, тоест првиот момент на создавање последица. Солзите имаат вкус, исто како и емоциите. Тие се горчливи, сладки, солени. Во секој случај, плачењето е позитивно затоа што го прочистува човекот од штетни материи. За споредба оние луѓе што ги потиснуваат своите емоции и ретко плачат, неретко добиваат нервен слом. Најчовечната работа што треба да ја сториме во животот е да научиме како да ги изразуваме своите искрени убедувања и чувства и да ги прифатиме последиците од таа отвореност. Вилијам Дју Беи. Кога не сте во состојба да контролирате некоја чувство, тогаш сте зависни од него. Ако подолг временски период е присутна одредена емоција, тоа ве прави зависен од таа емоција и бара уште повеќе од истата, за да ги подхранува невропептидите што постојано се размножуваат на нејзино барање. Со оглед на фактот дека разните дроги ги користат истите врски на невропептидите, науката доаѓа до заклучок дека емоцијата со која некој не програмирал или ние самите сме се програмирале е класичен пример на дрога емоција. Ние не можеме да се откажеме од неа бидејќи сме убедени дека така е најдобро за нас и без разлика со што и да се обидеме, убедени сме дека ќе биде полошо. Тоа се случува затоа што тие одредени емоции секојдневно ја бараат истата храна за да можат да обстојуваат и делуваат како дрога, додека ни се наметнуваат како убаво и пријатно чувство на сигурност. Ова е главната причина зошто луѓето не сакаат да се менуваат и зошто со своите емоции настојуваат да ги програмираат и да ги заразат и своите најблиски, правеки им записи слични на нивните. Пример. Кога некој човек има недостаток на љубов, кај него се иницира несвесна потреба да го сожалуваат. Тој се доведува во состојба на несреќа, болест, сиромаштија и со тоа ги подхранува своите чувства, поточно невропептидите во себе, бидејќи тие го бараат тоа од него. Токму ова е причината што ваквите луѓе зрачат со такви чувства и ги привлекуваат истите. Зборувајте во моментот на лутина и ќе успеете да одржите најдобар говор заради кој ќе можете да зажалите за секогаш. Амброс Бирс. Во зависност од тоа дали емоцијата е позитивна или негативна, таква е и последицата. Ако мислата ја задржиме само неколку секунди, таа веднаш предизвикува нанохемија во телото и се магнетизира со додавање слични мисли од подсвеста.
Ова е зачеток на последицата што ќе дојде. Првата мисла во нанодијенетиката е како првиот атом во нанотехнологијата. На оваа мисла веднаш се лепат или се надоврзуваат слични мисли и се раѓа идеја. Идејата треба да биде поддржана од вербата и, ако е реална, таа веднаш преминува во надеж, која што предизвикува лавина од исти или слични идеи. Ова е моментот кога идеите треба да се запомнат и веднаш да се запишат, за да се започне со дефинирано планирање на целта. Од научна гледна точка интересно е да се спомене на кој начин започнуваат да реагираат емоциите во нашето тело. Ова може да се илустрира со еден секојдневен пример. Се случува да здогледаме некоја личност која кај нас ке предизвика исклучителна привлечност. Помислата на таа личност започнува да се обработува во мозокот. Поточно, тој процес се случува во асоциативните делови од нашиот мозок, кои се наоѓаат во кората на големиот мозок. Со тоа, првата етапа од меморирањето на таа личност во нашиот мозок е веќе завршена. Важно е да се посочи дека тие полиња влијаат врз така наречениот лимбичен систем, кој е лоциран во центарот на мозокот, односно во подсвесниот дел од него. Значи, само со првичното наежување што таа личност ке го предизвика во нашето тело, таа веќе е на пат да се запише на нашата лента на меморија, која веќе беше посочено дека е задолжена за постојано меморирање на сите информации. Лимбичниот систем се смета за генератор на емоциите. Поточно, тоа е местото во човековиот мозок, каде што тие се создаваат. Под негова директна команда е хипоталамусот, кој би можел да биде опишан како диригент во човековиот организам. Хипоталамусот е како фабрика што произведува одредени трансмитери, посредници, емитувачи на одредена информација, кои создаваат одредени чувства што ги доживуваме. Врската меѓу него и лимбичниот систем се одвива по пат на директни и индиректни врски, така наречени релизинг хормони. Тие се создаваат во хипоталамусот и се ослободуваат во така наречен портален крвоток на хипофизата. Главната задача што ја има хипофизата е да лачи неврохормони, точно одредени од нашите моментални чувства. Така, во зависност од нанохемијата во телото, имаме невропептиди за лутина, за тага, за желба, за радост и така натаму. На какво чувство се насочуваме, такви невропептиди создаваме. Па тие понатаму ја бараат истата храна од истото чувство. Во моментот кога ќе ги промениме мислите, тогаш тие невропептиди одумираат и се создаваат нови, соодветни на новото чувство, кои сега пак бараат нова храна, адекватна на истото. Кога неврохормоните влегуваат во крвотокот, тие си го наоѓаат патот до ендокрините центри, жлезди или делови од телото и служат како посредници, еден вид одговор на стимулацијата од надворешната средина и даваат информација на клетките и органите. Од ова произлегува дека мислата за таа личност ке предизвика создавање емоции во асоциативните зони од лимбичниот систем, оттаму тие се пренесуваат како информации во хипоталамусот и хипофизата, запреку ендокрините жлезди, тие информации да бидат пренесени низ целото тело како неврохормони. Поради тоа се случува во тие моменти да почувствуваме треперење, пеперутки во стомакот, пресекување на колена и така натаму, односно, сите појави што се општо познати и дефинирани како возбуденост од само еден поглед. Од сето ова може да се заклучи дека секој од нас во себе поседува собствена лабораторија со најсовремена опрема која може да ја користи на наједноставен начин, кога и да посака, со промена на мислите и емоциите. Само глупавите и покојниците не го менуваат своето мислење. Джеймс Лоуел. Емоциите имаат своја причина за постоење. Да не постоја емоциите, може би никогаш по вештачки пат немаше да се создаде нанодијанетика. Знаеме дека атомот е енергија, од што следува дека нашите тела се енергија, а заклучивме дека и нашите емоции се енергија. Токму енергијата што ја придвижуваат емоциите е најважниот генератор за остварување успех со нанодијанетика. Современата медицина потврдува дека соменување на мислите
правиме и промена во нашите емоции, а емоциите го менуваат нашето однесување и ја трансформираат енергијата. Да не постоја емоциите, немаше да постои ни светот. Со нив започнува се, односно, започнува да се магнетизира и лошото, и доброто. Од сега, користете ги само за убави работи што сакате да ви се случуваат. За само неколку дена ќе забележите дека ви се случуваат токму оние нешта што сте ги почувствувале во моментот на силни емоции. Веќе неколку пати е повторено дека мислата ја менува хемијата во телото и мозокот, а објаснувањето зошто тоа се случува би било дека тоа е така затоа што мозокот при секоја силна емоција произведува невропептиди. Системот на емоционално управување е наша постојана потпора, правејќи постојана селекција на тоа што го сакаме. Тоа што вистински го сакаме, тој систем ни помага да го оствариме на правилниот начин, а тоа што не сакаме да ни се случи, не принудува воопшто и да не посветуваме внимание на него. Пријатните емоции се нешто кон што треба да се стремиме во животот и тоа што ни помага да ја откриеме убавината на среќата. Тоа секогаш треба да биде наша јасна цел. Спротивно на ова, негативните емоции се нашиот сигурен водич кон летаргичност. Затоа не смееме да им посветуваме внимание на негативностите ниту, да им отстапуваме простор и време во нашиот живот. Намерно, предизвиканите емоции се чувствуваат како вибрации. Во телото и тие се најдобар показател за тоа дали нешто силно посакуваме и дали сме заслужиле да биде наше. Кога емоциите јасно ни велат, тоа е твое, земи го, тогаш знаеме дека треба само да го зграпчиме. Секогаш кога ќе сакате да ги повикате емоциите, помолете се на она во што најмногу верувате. Искрената молитва има огромна моќ и таа со невидена брзина ја менува молекуларната структура на водата во нашето тело. Со самото тоа веднаш се активираат пептидите и подсвеста кои заеднички предизвикуваат процес за реализирање на она на што е насочена молитвата. Тој процес ќе се одвива со запрепастувачка брзина. Не заборавајте, само искрената молитва, искажана од срце и од душа, прави чуда. Нанодијанетика. Уверен сум дека животот на секој човек треба да биде исполнет со постојани и неочекувани стимуланси, кои ќе го поттикнуваат секојдневно да се одржува себе си на највисоко ниво. Букер Т. Вашингтон. За нешто да заживее, тоа мора да добие име. Називот нанодијанетика произлегува на истиот принцип, како и поимот нанотехнологија. Ако се земе предвид, научната дефиниција, која нанотехнологијата ја дефинира како вид технологија што манипулира со поединечните атоми, чие поле на делување се величини од редот на милиардитиот дел на метарот, тогаш основниот поим нанодијанетика во буквален превод значи најситното нешто во умот. Префиксот «нано» означува нешто ситно, мало, а зборот дијанетика во буквален превод значи во умот и се однесува на сето она што се случува во него. Па така, стигнуваме до заклучокот дека тоа, најситното нешто на што се однесува нанодијанетиката, е мислата, зачната во некоја мозочна клетка. На оние кои знаат што представува и како функционира нанотехнологијата, веднаш ќе им стане јасно значењето на терминот нанодијанетика. Оние пак кои досега не слушнале за овој тип технологија, тоа ќе им биде прегледно и сликовито објаснето. Нанотехнологијата е процес на поврзување атоми на вештачки начин за постигнување одредена цел. Нанодијанетиката пак е процес на поврзување истородни мисли кои се причина за создавање точно одредена последица. Дел од научните дисциплини не беа свесни за постоењето на нанодијанетиката. Во секоја наука по логика се оди од акција кон реакција и од причина кон последица, но во случајот на нанодијанетиката нештата течат во обратен правец. За да се создаде нешто, потребна е само една мисла која ќе предизвика остварување на последицата.
Исто како што мислата е магнет за исти или слични мисли, така е и со атомот во нанотехнологијата. Значи, во нашиот случај, атомот е заменет од мислата, од што следува заклучокот дека нанодијенетиката е технологија на мислите. Нанотехнологија подразбира примена на истражувања од областта на физиката, хемијата, биологијата и така натаму и различни инженерски дисциплини за производство на наменски материјали и функционални системи со посебни особини. Од времето на антиката, кога луѓето за прв пат се обиделе да ја сватат структурата на материјата, па до денес, кога знаеме многу повеќе и за атомите, и за субатомските честички, голем предизвик била можноста да се наредат атомите во молекули, а молекулите во она што би сакале да го добиеме. Како пример за ова од природата може да се земе лотосот. Без разлика на тоа колку ова ни изгледа како далечна иднина, сепак не е далеку денот кога ќе биде реалност со оглед на средствата кои најразвиените држави ги вложуваат за развивање на оваа техника. Колку е едноставна природата, да го земеме за пример лотосот. Во Азија билката лотос представува религиозен символ за чистота. Течноста од оваа билка има таков состав, што на неа не може да се залепи никаква прашина. Виновникот за ова е точниот распоред на атомите што ја одбива водата, а со тоа се спречува лепењето на прафта. Во лотосот се случува природен процес кој послужил како инспирација за нанотехнологијата и е еден од најголемите докази за нејзиното постоење. Природата постојано ни ја кажува вистината за едноставноста, но ние упорно ја занемаруваме, па дури и се подсмеваме. Кога нешто не постои, мозокот на потежок начин ги прифаќа новите податоци. Луѓето тешко ги отфрлаат веќе прифатените тези во кои што веруваат. Тие тешко дозволуваат новите сознанија да заживеат во нивниот живот, затоа што не можат да ги перцепираат и да ги формулираат. Пример. Кога некој гледа неидентификуван летечки објект, тој не е сигурен ни дека го видел затоа што не знае да ја објасни неговата појава. Исто така, кога индијанците ги виделе првите бродови на островите каде што се појавил Колумбо, тие не можеле да го идентификуваат бидејќи никогаш претходно не виделе брод. Одбренувањето на морето што го создале бродовите, тие само констатирале дека нешто се приближува кон нив. Со нанодијенетиката се открива техниката за која зборуваа сите мудреци и најголемите метафизичари кога е во прашање моќта на мислата. Создавањето на првата мисла во нас и додавањето на неколку слични или истородни мисли кон неа ќе поттикнат привлекување на исти такви мисли. Ваше е само да ја задржите првата мисла и таа ќе се оствари без сомневање. Дури да не знаете на каков начин да дојдете до нешто, доколку еднаш сте го посакале, тоа и ќе го добиете. И покрај тоа што се вели дека се се учи, никој не не научил како на најлесен начин да го добиваме она што го сакаме. Во средината на тешкотијата лежи можноста. Алберт Ајнштајн. Нанодијанетиката е најпозитивното нешто што ќе ви се случи во животот. Кога првпат ќе го почувствувате ефектот од неа, емоциите ќе ви бидат измешани, ќе бидете среќни како мало дете кое открива тајна, но во исто време ќе бидете и тажни, затоа што добар дел од животот неповратно сте го поминале без да се разбудите. Првото остварување од нанодијенетиката кај некои луѓе ќе предизвика чувство на страв, а кај други исполнетост. По остварувањето на првото нешто што сте го посакале, ќе се појави чувство на верба и сигурност дека сте Бог во собственото тело кој може да прави се што ќе посака. Потоа ќе нема можност за враќање. Кодираноста со која мудреците зборуваа за оваа техника бараше вложување огромен труд и исцрпно истражување за да се открие формулата што вие ќе ја прочитате, ќе ја научите и за само десетина дена ќе ја примените. По ова следува најинтересното сознание. Нанодијанетиката
е зависност. Ако еднаш ја примените оваа техника и со нејзина помош остварите некоја голема желба, никогаш повеќе нема да престанете да се служите со овој метод. Нанодијанетиката ќе ја применувате на сите полиња. Ќе си играте со убави работи и ќе ја пишувате својата иднина. Но ве предупредувам дека доколку само еднаш ги повредите правата на другите, се претворате во губитник затоа што оваа техника е природен закон, што во таков случај ќе се сврти против вас. Со неа може да добиете и да изгубите се. Нанодијанетиката не познава време и простор. Таа прави баланс во природата според природните законитости, па затоа постојат толку разлики меѓу луѓето. Вие можете да ги излажете сите на овој свет, но никогаш нема да можете да ја излажете нанодијанетиката, ниту пак својата подсвест. Затоа е потребно ослободување од негативните чувства. Значи, нанодијанетиката подразбира чистина на мислата и таа не дозволува мешање на доброто со злото. Добрите мисли ќе создаваат добро, се додека не се вмешаат лошите. Вие можете да доаѓате до секоја цел, но првиот момент кога ќе посакате нешто туѓо, за кое вие сте свесни дека не ви припаѓа, тогаш настанува проблем. Со употреба на агресија ќе освоиме, но победата кратко ќе ни трае. Абрахам Линколн. Дури да успеете да го добиете тоа што сте го замислиле, истото ќе го изгубите со катастрофални последици за вас. Пример. Ако посакувате некоја убава куќа што ја поседува некој ваш роднина или пријател. Или, ако ја посакувате сопругата, сопругот на ваша блиска личност. Или пак нечие богатство и слично. Во тој случај, вие може би ќе остварите целта со помош на нанодијанетиката. Вие, например, може да предизвикате сообраќајна или авионска несреќа, развод или каква и да е ситуација за да дојдете до тоа, но тогаш вие сте добиле нешто туѓо, со што сте ги повредиле правата на другите и вашата подсвест го знае тоа. Како што беше посочено, и целиот свет да го излажете, подсвеста нема да можете да ја излажете. Таа веднаш ќе се сврти против вас, утврдувајќи ја новата цел, вие, затоа што знае дека вие го баравте тоа што го предизвикавте. Со голема брзина, како кула од карти, ќе исчезнат резултатите и успехот изграден на туѓа несреќа ќе се притвори во неуспех. Тогаш никој не ќе може да ви помогне, се додека не ја платите сметката што ќе ви ја испорача подсвеста. Сведоци сме дека некои луѓе преку ноќ добиваат нешто што не го заслужиле, а потоа истото го губат на драматичен начин. Тие несвесно ја користат формулата за нанодијанетика, злоупотребувајќи ја. Основни чинители за правилно функционирање на процесот на нанодијанетика. За постигнување успех со помош на нанодијанетика потребно е да бидат исполнети одредени критериуми, односно нашата духовност да биде доведена на потребното ниво. Тоа може да се случи доколку се зачува редоследот на оние фактори што придонесуваат за правилно функционирање на оваа техника. Тие фактори се желбата, визуелизацијата, вербата, надежта и барањето со организирано планирање. Слободно може да се каже дека за сите успеси што секому му се случиле, независно на која и да е поле, секогаш е користена техниката на нанодијанетика. Желба. Во почетокот беше желбата. И таа беше семе на умот. Мудрите, медитирајки во своите срца, и ја створија врската меѓу неманифестираното и манифестираното. Една химна од Риг Веда. Секој човек своите успеси ги темели на желбата. Првосоздадената желба е поттик за правење план за успех на сите полиња. Тајната на сите промени кај човекот лежи во самата желба за промена. Желбата е потреба да бидеме повеќе и повисоко од тоа што сме. Тоа е потреба да се постигнат подобри резултати и да се воспостават повисоки стандарди преку кои што побрзо ќе се надградиме
и ке дојдеме до посакуваната првична замисла. Единствен начин да се постигне успех е да постои желба. Ако некоја желба остане само замисла, таа е како мртвородена мисла што нема живот во себе. Ако нема брза и сигурна одлука за реализација на она што се посакува, тоа ќе остане само желба. Подоцна, кога ќе видите како некој друг го реализирал она за што вие не сте превземале акција, тоа кај вас ќе предизвика болка. Постои опасност желбата секогаш да остане само желба, а тоа ќе зависи само од вас и од никој друг. Огромна е разликата помеѓу желбата, нешто да се има и да се оствари, и одлуката тоа да се има и да се оствари. Малата амбиција ќе ве направи скржавец, а преголемата, поттикната од желбата за себе истакнување и лична добивка, ве води кон алчност и себичност, но никогаш кон душевен мир. Голем број луѓе навикнале да живеат со своите неволи, помирувајќи се со помислата дека и останатите така живеат. Тоа ги заслепува и ја губат желбата да го подобрат својот живот, независно од тоа што се случува во нивната околина, во општеството или во светот. Секој човек има своји уникатни мисли и комбинации на мисли и затоа тежне да ги реализира. Желбата честопати може да биде иста кај многу луѓе. Сите луѓе на планетава имаат речиси исти основни желби за среќа, љубов, здравје, пари, хармонија, подобар живот и така натаму. Но сите не знаат на еднаков начин да го добијат тоа, само поради несоодветноста од побарувањето. Секогаш, кога ќе ви се појави желба, веднаш грабнете ја и не пуштајте ја. Желбата никогаш нема да ти се исполни ако немаш волја да ја оствариш. Меѓутоа, за тоа е потребно да се работи. Ричард Бах. Не постојат невозможни работи и нерешливи проблеми. Човекот е совршено и моќно суштество кое е на прагот да започне да ја искористува својата моќ, за која може би бил свесен дека постои, но не знаел правилно да ја употреби. Желбата честопати се појавува под наплив на емоции. Кога гледате нешто несекојдневно и посакувате и вие да го сторите истото, тоа е само желба. Ако реално ви понудат остварување на таа желба, може да се случи веднаш да одбиете затоа што вашето стекнато искуство ви вели дека е невозможно да се реализира тоа. Со секој миг, интензитетот на желбата опаѓа и со секој изминат ден, таа се заборава. Кога ќе ви се појави желба и ќе помислите дека премногу барате, дека целите ви се превисоки, сетете се на вашата способност брзо да реагирате и да донесувате одлуки. Таа е движечката сила за зачеток на идејата и потребна е храброст за да започне да се материализира. Храбро зграпчете ја идејата со мислата дека сте дојдени на овој свет токму за да го покажете ова. Ако верувате во своите идеи, и светот ќе поверува во нив, па ќе ви даде храброст да ја остварите целта. Кога еднаш ќе откриете дека вашиот живот зависи од вашите желби, тоа ќе ве внесе во авантура и ќе добиете се што ќе посакате, стекнувајќи го правото за целосна контрола врз вашиот живот. Многу добро знаеме дека желбите се бесконечни. Убаво е да се има желби, но никогаш не треба да се заборави дека преку желбата не се добива она што се сака, туку тоа се случува со намерно насочена имагинација и со свесно креирање на причините и последиците. Секогаш треба да знаеме која е нашата желба. Желбата мора да биде јасно дефинирана за да не создаде конфузија во свеста. Секое нејасно и нецелно дефинирање во свеста ќе се пренесе и во подсвеста и таа нема да може да ја препознае желбата. Поради ова и резултатот ќе биде недефиниран. Желбата треба да ја одбере според вашите лични и реални потреби, способности и афинитети. Кога се во прашање вашите лични желби, не дозволувајте да бидете водени од мерилата на вашето обкружување. За да дознаете дали желбата е вистинска, прашајте се што ќе добиете со незиното остварување и на кој начин таа ќе ве исполни со емоции на задоволство и среќа.
Оставете ги сите можни прашања и одговорете си што ќе добиете, а што ќе изгубите доколку во овој миг биде исполнета вашата најголема желба. Ова е наједноставниот начин прецизно да процените што чувствувате за вашата желба и дали вистински го посакувате тоа. Со една ваква анализа, точно ќе знаете што сакате. Сите ваши досегашни успеси се создадени од првородената желба. Секоја силна желба веднаш на помош ја повикува вербата, за да може да се оствари исто како што прави и бебето при раѓањето со првиот плач. Ако сте сигурни во тоа што го сакате, тогаш во вас сте откриле прекрасно чувство, како она што го посакувате да е веќе остварено и веднаш свесно сте ја надградиле првичната желба со мисли и чувства на емоции. Доколку покажете несигурност, вашата желба ќе исчезне. Мал е бројот на луѓето кои се подготвени на ваков начин да го добијат квалитетот што го бараат.